Мартин Јовановски беше севкупен победник на параглајдерскиот натпревар Љуботен Опен 2018-та, одржан на Попова Шапка, кој воедно го освои првото место и во сериска категорија. Во сите категории, но и во сериска категорија, на второто место беше Борјан Јовановски, додека трет беше Дарко Станковски, кој пак беше најдобар во спортска категорија. Во оваа категорија на второто место беше Златко Спирковски, а на третото Александар Ангеловски. Во женска конкуренција победи Боријана Штиркова, второто место го освои Теодора Величкова, додека третото Ира Курпанова. Овогодинешниот Љуботен Опен траеше четири дена, од 24 до 27 мај. Првиот ден, поради неадекватни метеоролошки услови, имаше слободно летање. Останатите три дена беа со убави метеоролошки услови и се одржаа три трки. Трките во дисциплина прелети беа со старт на Попова Шапка на местото Репетитор. Се леташе по падините на Шарпланина на две рути, северно до Љуботен и јужно до Вруток, до неколкуте одредени места за слетување. Натпреварот беше од меѓународен карактер, на кој учествуваа 38 учесници од Македонија, Бугарија, Грција, Косово, Турција, Германија и Словенија, а во организација на Летачкиот клуб Љуботен од Тетово, со покровителство на Воздухопловната федерација на Македонија.